Кој сум јас? Ке ме видиш насекаде. Мојот глас премостува океани и го менува светот. Моите соништа се посјајни од звездите. А мојата иднина не знае за граници. Јас не барам изговори и не чекам. Го правам она што го сакам, сега и тука. Секој ден сум посилен. Секој ден играм повеќе и навивам повеќе. Јас живеам тука, а припаѓам насекаде. Кој сум јас? Јас сум тој и таа и тие. Јас сум сите ние. Добре дојде во нашиот неверојатен свет. Со најдобрата мрежа во Македонија.